На околу 100 локации во регионот партиите ќе лепат изборни плакати. Местата општините веќе ги избраа, а позициите ќе ги одреди ждепката. Кога ќе бидат објавени кандидатите, ние како општина ќе објавиме на која дата ќе биде одржана жребката за добивање место за предизборно плакетирање. Во условите што ги објави градоначалникот, стои дека дел од местата ќе бидат бесплатни, како што налага законот, а дел од местата ќе бидат со надоместок. Сепак, лепењето на плакатите никогаш не било проблем, туку нивното одлепување. Во рок од 30 дена по завршувањето на изборниот процес, политичките партии треба да ги останат своите плакати од одредените места каде што биле поставени. Доколку не се останат во рок од 30 дена, тогаш следуваат прекршоци санкции согласно законот и таа се движи од 5000 до 2000 евра казнене одреди. Од казните не се поштедени ниту физичките лица, кои тугите плакати ќе ги одлепуваат пред време. Казнена одбрана за физичките лица кои ќе се фатат дека ги кинат изборните плакати, казната од 500 до 1500 евра. Законот и казните се јасни, но за 20-тина години инспекторите за лепење каде што не треба и кинење на плакати не казниле никого. Токму и поради ова, законот за избори не го фермаат ниту партиите, ниту нивните симпатизери.